Ви благодарам многу за тоа што дадовте максимален напор, па и со 2 часа сон, искрено, сосема го заборив како податок, иако менеджментот кој што некако ве поврза со Телма телевизија и поточно луѓето со кои што во моментот работите, сосема изумив дека вие всушност ќе патувате, меѓутоа не толку доцна навечер, така што ќе ви заблагодарам и ќе ми простите што ете вака сега ви излекове можеби од сонот. Не, ви благодарам и на вас, во никој случај не би ја пропуштила емисијата рано наутро во Телма телевизија, да. Знаете ли колкава ми е мене честа што можеме да ја пренесеме вашата приказна? Велам на господјата Сузана сношто дека додоцна работев и има прилика само малку фотомеморија, сега вака ми остана како нели од вашата биографија, некои добри хайлайтс или некои убави моменти, иако знам како велите ви, ова не е се што може мојата приказна да се раскаже. Меѓутоа ќе имаат прилика да прочитаат, нели, ќе кажете дека ќе излезе тоа и на социјалните платформи и медиуми. Јас би ве најавил вака на самиот крај од ова што го имаа прилика да ми го испратат и пријателите за вас. Ќе ве цитирам: ако се прашувам денес дали би го променила моето занимање земјоделство или земјоделство генерално како гранка, би ви рекла не. Преку сиве овие години јас научив да го почитувам и сакам земјоделието. Земјоделството стана дел од начинот на моето живење, бидејќи тоа е еден навистина скап бизнис. Поради постојаното инвестирање се надевам дека некој од моите 2 сина ќе го продолжи како бизнис или како приказна која што вие ја започнувате некаде во 90-тите години. Така е. Добро ми дојдовте, Сузана Димитриевска официјално, како ќе кажеме една од ретките дами кај нас кои што одгледуваат органска храна. Како ќе му дојде вашиот сега сектор или како ќе го кажеме всушност и дополнувањето ваше? Органик фармер, така ако не се лажам? Липа органик фармер. Да, органска фарма Липа. Органска фарма Липа. Липа е всушност и вашиот бренд. Така. Сиве овие години на што работевте. Точно. Нема да погрешам дека на почетокот, кога започнува приказната со земјоделието, откако завршувате како дипломиран социјален работник, дека сте биле ригидна и непопустливи, не сте сакале да влезете во секторот земјоделие. Така е. Меѓутоа, јас некогаш знам да кажам, понекогаш професиите не ги бираме ние, таа сама доаѓа во нашиот живот, па професијата нам ке не избери лоцира. Да. Сега некако вашата приказна ми е пример за истото. Така, изгледа дека мене ме најде професијата, а не си јас незе. Иако се трудев долги години од мојот да кажам почеток со тоа што би сакала да работам во животот, беа моите напори да влизам во други сектори во други области на делување на работа, првично во медицина, после како медицинска сестра во тој период, така? Медицинска сестра, па тоа беше многу тешко време кога немаше вработувања, кога многу тешко можевте да влезете во било кој дел во таа работа, но исто така и со самото дипломирање како дипломиран социјален работник повторно имаше потешкоти можеби за да се влезе во секторот. Имаше голем број на невработени луѓе. Дури во времето на Југославија, велите тогаш, уште тој период. Да. Веројатно имало и поинакви критериуми, меѓутоа сепак велите дека имаше можности. Времето кога беше се уште југословенско време, добив можност да работам како медицинска сестра во Германија, но не го прифатив тоа поради требаше да одберам дали да го оставам мојот мал син во Мустафино или да отидам да работам во Германија или да останам овде во Мустафино и да продолжам да се занимавам со земјоделие. И јас го одбрав нормално, мојот мал син. Син, жртвата најбава која што сте направиле. Но морам да кажам дека после тоа, после повеќе години, јас Германија ја видов на најдобар можен начин. Да, тоа ќе го споделите во вашата приказна дека сепак Германија сте ја запознале буквално одблиску, најдлабоко езотерично сте ја запознале на најбав можен начин преку своите патувања. Убави фарми, преку нивни фирми, места кај што тие делуваат, кај што донесуваат различни видови на одлуки, но за мене тоа беше туристички места, така да тоа беше, иако го одбрав Мустафино, јас сепак во животот успеав да го видам и тој друг дел од работењето во Германија. И најважното нешто што го научив таму тоа беше дека вистинските германци живеат во руралните средини. Вистина? Така е. И тоа беше едно
по-големо школо. Понекогаш ни се искривува приказната, меѓутоа сега вие сте ми сведок дека сосема спротивно. На почеток земјоделството ми беше многу тешко, можеби затоа што имавме тогаш мали површини на кои што садевме разни видови зеленчуци. Вие сте всушност сте почнале со многу мал хектар на површина на земјиште кога започнала приказната. Тоа беше земјата од цвекорми и моравме да бидеме мислам да ја работиме сами, бидејќи на толку мала површина се сметаше дека самото семејство треба да си ја заврши работата. Во тоа време толку многу го мразев земјоделството и постојано се трудев да направам било што само да излезам од тој дел. И во 94-та година отворивме мала продавница, колонијална во селото, и јас бев пресреќна. Да, и многу интересно е, ќе им признаме на гледачите дека во тој период 94-та го отворете вашиот мал бизнес, колонијал, нели, покрај хектарот кој што веќе го имате, го снабдувате со намирници, нели, го обработувате земјиштето. После неколку години, колку интересно кога велите се отвори конкуренција или компетитивност во селото, дури 5 имаше 5 колонијални продавници и тоа ми беше мојата прва можност да менаџирам бизнес. Мора да направам некој следен чекор сега. Во кој што ќе влезам во конкуренција и кај што ќе треба директно да се борам со конкуренцијата на рурално ниво, во село. И верувајте, значи нашата колонијална продавница се уште работи и тоа е мој прв бизнес, моја прва љубов и се уште некако имав една таква можност да присуствувам на една работилница кај што ми велеа ако вие не можете, нели, тој бизнес сега не е толку ниту конкурентен, ниту многу профитабилен. Меѓутоа во тој период, во да речеме селска идилична атмосфера каде што нели јас бев пресреќна бидејќи не се бавев со земјоделие, земјоделството беше нешто за кое што сите мислеа дека тоа е некој сектор каде што нели не беше нешто кул, нешто. Особено нели тој да го кажа жените, мажите нели не треба да се делат, меѓутоа нели често се значело дека и тоа е машки свет повторно на некој начин. Вие се издвојувате како една дама лидер во тој период. И тоа кажав дека има зошто, ќе ни кажете сега, и вашиот сопруг одбил да биде дел од една комисија или советодавно тело за земјоделието, каде што пак вие не знам дали сте сакале или не, дали сега глупо е да кажеме присилно, меѓутоа сакате да ја прифатите улогата на место вашиот сопруг? Не, дефинитивно сакав. И ќе ви кажам зошто. Значи, имаше еден оглас каде што се даваше земјиште под наем за да може да го работите и тоа се работеше за тоа колку вие сакате да аплицирате. И тогаш идејата на мажот ми беше да аплицираме за некаде околу 200 хектари земјиште на најдоброто место во нашиот крај. Но ние добивме тогаш во целата таа конкуренција кога се аплицираше само 54 хектари и ги добивме на најлошото можно место, за кое што мажот ми сметаше не, тоа е земјиште кај што јас единствено нешто можам да работам, тоа е да одгледувам желки. И така да толку поради необработливо земјиште почвата лоша или? Необработливо земјиште, ама плодноста на почвата кога ќе се спореди со плодноста на другата слободна земја која што се даваше на огласот, беше во многу подредена положба. И тој рече не, јас нема да идам и нема да го потпишам ова. Само единствено жилки ако сакаш да ама след утрото кога требаше да се потпишуваат договорите во министерство, јас му реков не, ќе отидеме и јас ќе го потпишам овој договор и јас ќе стојам зад него. Деси да стоевте за одлукава. Без разлика дали е најлошото земјиште или не. И верувајте, тоа беше многу добра одлука, бидејќи после тоа веднаш го ведовме органски стандард и од тогаш наваму постојано сме во еден подем и успешна приказна. Така, во еден подем и успешна приказна на органско производство. На почетоците бидејќи сте сакале да бидете во медицината, исто благородна работа, затоа сега ве разбирам за тоа дека сте сакале својата животна приказна да искористите максимално да му помогнете некому или на човештвото, а потоа како дипломиран социјален работник, велите да професијата ви избира вас. Зошто конкретно имавте ригидност или ете така можеби не сакавте да влезете во секторот на агрокултура и земјоделие? Што ве можеби одлекуваше од помислата дека може да бидам денес и дама жена земјоделец? Од почетоците вака сега кој ќе ви дојде на мисла? Што е тоа што не сакавте можеби и што ве
едноставно ве гонеше мислата дека не треба, не сакате земјоделието да ви биде дел од вашата животна одлука? Едноставно тоа беше самото јавно мислење дека земјоделството не е сектор кој што е профитабилен, кој што е конкурентен, дека по-ниска класа на работа во поднаводници, дека по-ниска класа на луѓе влегуваат во тој сектор. А сега ми велите за Германија дека таму се вистинските луѓе. Некако требаше да поминат многу години за да целиот тој став, и верувајте, го променив на многу интересен начин. Во тоа време имаше еден, кога го земавме, пред да го земеме земјиштето, имаше многу интересен проект кој што беше практикувајте органско земјоделие, кој што беше вклучено еколошкото друштво од Свети Николе, и тие го контактираа, се разбира, мажот ми, затоа што тој беше, нели, како представник на земјоделството во нашето семејство. И влеговме во таа приказна со многу мала површина, околу 1 хектар, тој што си го имавме, но исто така да ви кажам е една интересна работа дека ние, бидејќи немаше друга работа тогаш во тоа време, а парите од свадбата, нели тогаш ги инвестирале? Да, ги инвестиравме во тоа што купивме една нива. Искрено тие пари беа колку сега, тогаш до време да се купи една софа ваква. Како реков 1000 германски марки, нешто така како? Не, тоа беше друго. Ќе ми кажете друго. Да, ќе ви кажам за тоа. И со тие пари купивме една нива. Од парите што ги земавме од производството таа година, другата година купивме уште една нива под 6 декари, и следната година уште една нива. И направивме некаде околу 2 хектари од прилика земјиште, кое што подоцна произлезе дека беше многу добра инвестиција. Од тогаш нели, кога овие дојдоа, нели, тој дел од земјиштето овој проектот, практикувајте органско земјоделие, баш ме викат, ние и онака овдека не употребуваме нешто многу хемија, нешто. Целото село произведуваше производство на многу традиционален начин, без да употребува многу хемија и пестициди и не знам што. И влеговме во таа приказна и требаше, мислам, на крај дојде идејата да се формира Сдружение на органски производители. Со тоа што имаше повеќе луѓе од селото кои што беа вклучени во тоа Сдружение, идејата беше мажот ми да биде председател на органско Сдружение на овчеполски органски производители, производители. И тој вели не. И тој не ме интересира мене тоа. Еве, ако сака Сузана, јас едва и чекав да ви кажам искрено, пошто јас тоа време се вклучував помалку во организација на жени, каде што се дискутира повеќе проблеми од здравствен аспект, кој што ги тангираше жените. Да, бидејќи пред крајот на вашиот факултет активно се вклучувате во организација на жени од Свети Николе и учествувате на разни активности кои што се поврзани со женското здравје. И во тоа време велите дека се појавува швајцарски проект, како велите, за практикување органско земјоделие, кој што го имплементирал тогаш еколошкото друштво Свети Николе, во кој што се вклучува вашиот сопруг најпрво. Тоа е тоа. Кога тој одби да биде представник на Сдруженијето, јас, да ви кажам искрено, веднаш прифатив, затоа што темите од земјоделство многу ме интересираа, но тогаш ме интересираа темите. Бев активно вклучена, не го сакав многу земјоделството, не ја сакав рачната работа, ама ме интересира и влегов. Да ви кажам искрено, на почетокот врска немав. Што е тоа Сдружение, што треба да работи Сдруженијето, како да се направи идеја, стратегија, кои ќе бидат активностите. Имавте мала, можеби, страф, анксиозност, како ќе успее целата таа приказна? Да, бидејќи имав управен одбор кој што беше од повеќе, значи, видни представници од градот Свети Николе и од околината. И сега во целото, значи, во таа приказна влеговме, имавме дури интелектуалци, докторки, таков вид на значи добар профил на луѓе. Од секогаш некако сум била во некои Сдружение кај што имало добар така профил. Импонира фактот да работите сепак со луѓе кои што сакале да се вклучат и биле вклучени. Но јас стварно навистина не знаев. За среќа, во тој период имаше некоја активност на еден шведски проект за земјоделство и запознав една многу интересна жена Лав, Олга Стојминова, ја поздравувам. Поздрав до Олга, која што ми рече, зошто не се вклучиш кај нас, ние формираме женска работна група во проектот.
И така јас влегов во другиот дел од она што јас го работам, а тоа е активно вклучување во здруженија кои што носат важни носечки одлуки во земјоделството и се вклучени во разни видови на групи, сектори. Кој би рекол, Сузана, јас така и ве најавив утринова дека сега во моментот сте актуелен председател на Македонската асоциација на земјоделски кооперативи, но и таму главна цел е одлуки секако да ги донесувате консенсуално, тоа што е веројатно и клучно за барем досега. Една година сум председател во Македонската асоциација на земјоделски задруги. Какво кронисување на цела оваа приказна. Така, да. Малку беше изненадување изборот, бидејќи верувајте конкуренцијата беше многу голема. Но имам одличен тим. Па и искуството сега ќе кажеме дека од мажи кои што сте представници на менаџери на земјоделски задруги, но исто така имаме и жени представнички на менаџери на земјоделски задруги. Ја поздравувам Кристина, Билјана, ја поздравувам женската група која што работи во склопот на асоциацијата и тангира прашања од делот на жени вклучени во земјоделски задруги. Поздрав до сите нив. Поздрав, совршена приказна денес. Но сега за сега имаме одлична соработка, одлуките ги донесуваме консензуално, иако мојата најголема улога досега како председател е повеќе да слушам, да обсервирате, нели, да потоа да го и секако да се донесе одлуката заеднички и Јасно. Сега кога имате таква голема улога во животот, настрана сега да речеме нели тоа што ги носите главните одлуки во овој сектор, би сакал да прашам сега околу Липа. Така. Тоа е еден ваш бренд и едно ваше чедо, покренели кои што ги имате вистински синовите во Шведска. Ова е чедо кое што и понатаму созрева се уште како еден на почеток, нели, во зенитот или да речеме како еден Никулес, кога некогаш во 90-тите започнал нели да функционира. Сега денес што носи Липа како органска храна, како бренд? Ние погледнаме фотографии и на што најмногу сте можеби фасцинирани од тоа како успеа приказната на Липа? Што донесе да речеме ново можеби кај Така, значи Лип во цело ова време откако нели го земавме земјиштето и го поставивме органскиот стандард, Липа ја носи онаа водечка улога во развојот нели на делот кој што се го тангира органското земјоделие. Првично беше нели интересно кога се учевме како да произведуваме, беше многу како да поставиме правилна ротација на и стандарди. Секако се учевме тоа беа почетоци, ни требаше повеќе од 6-7 години, но интересно тука инаку да ви кажам, тука е вклучен мојот помал син, кој што е еден, се надевам дека во иднина ќе биде најголема жела ви е да го продолжи бизнисот и ова ваша приказна Липа. Тој навистина мислам дека има наследено дел од мене и го сака земјоделството и се надевам дека ќе го продолжи нашиот бизнис. Денеска Липа е производител на повеќе видови органски производи, дел производството е органска сточна храна, дел производството е органски зеленчук, најмногу граф, различни видови на граф. Се она што сакате да го дознаат нашите гледачи за Липа, можат да проверат на нашата веб страна lipa.com.mk, воедно нашата Facebook страна Липа Органик, така да можете да видите дека нудиме и повеќе видови, исто така нудиме дел производи од грозје, различни продукти, значи различно, зависно сето тоа можете да го најдете да го најдете на нашата веб страна. Едве чекам да продолжиме со оваа ваша приказна и еве ќе си ветиме дека во кујната можеме да представиме нешто од Липа и од вашето од вашето нели здружение, поточно нели она органското баш да го почувствуваме и да го дегустираме и ќе ми ветите следен пат дека за скоро ќе ни се вклучите во. Јас само сакам, ти благодарам. Јас само сакам да ги поздравам сите жени, да им посакам пред се здравје и среќа, а секако најмногу љубов. Би сакала да ги поздравам сите жени кои што биле дел од ова што јас би го нарекла денеска успех. И голем поздрав до нив.
веруете, познавам многу жени лидери кои што навистина ќе допринесат да развој на овој наш сектор, а секако и делот во земјоделството. Ви благодарам уште еднаш, Сузана. Чувајте ми се до нашето следно видување и нека биде вашата приказна потик за уште многу дами ширум Македонија кои што во моментот не гледаат на Телма телевизија. Секако.